Градоначалникот на општина Тетово Билјал Касами на пресконференција денес го презентираше планот за зголемување на бројот на паркинг места во градот. Според предвиденото, планот ќе се реализира во неколку фази. Првата фаза јануари-март, во која на првото тримесечие од 2022 година ќе се реализираат паркинг места за која има веќе потребна, има потреба само од сообраќаен проект и согласност од страна на СВР Тетово. Во оваа фаза ќе имаме додатни 195 зонски паркинзи, додека затворени паркинзи се предвидени 230 места. Така што вкупно во фазата на првиот квартал ќе имаме дополнителни паркинг места од 425 места. Во втората фаза, април-јули, во оваа фаза се опфатени нови затворени паркинзи, каде ќе имаме 415 паркинг места и ќе се подготвуваат геодетски мерења, инфраструктурни проекти, земање на соодветни дозволи, сообраќајни проекти и согласности од СВР Тетово. Во третата фаза, јули-септември, се опфатени булевардите, и тоа Благоја Тоска со 150 паркинг места и дел од булевардот Илинден 180 паркинг места, односно вкупно оваа фаза опфаќа 230 паркинг места. Во оваа фаза ќе има интервенции за проширување на профилот на патот, а исто така ќе се изготвуваат и соодветни документи, проекти и дозволи од органите, во случајот од СВР Тетово. Во четвртата фаза се опфатени претежно затворените паркинзи, односно од, значи, септември, декември, се опфатени затворените паркинзи, како и во втората фаза, со вкупно 130 нови паркинг места, ќе се изготвуваат геодетски елаборати, инфраструктурни проекти и ќе се обезбедат соодветни дозволи. И во последната, во петата фаза, која опфаќа 2022 година, во оваа фаза опфаќа паркирање на катови, вклучувајќи локации: две паркиралишта пред Зелениот пазар со 350 паркинг места и 280 паркинг места. Имаме и една локација кај судот и паркинг на Попова шапка со вкупно 924 паркинг места, за кои работниот тим веќе што туку започна со анализи и проектирање на планот. Јавното претпријатие Градски паркинг во моментов располага со 420 зонски паркинзи и 220 затворени паркиралишта, додека со планот бројот ќе се зголеми на 425 зонски паркинзи, 775 затворени паркинзи и 1610 паркинг места на кат.